Од есен можно е во државата да бидат воведени рестрикции за оние граѓани кои не се вакцинирани. Ова денес го најави министерот за здравство Венко Филипче, потенцирајќи дека граѓаните мора да сватат дека вакцината е единствениот спас од ковид пандемијата. Овие недели кои што се пред нас ќе размислуваме да согласно тој офат евентуално некаква форма на рестрикција, почнувајќи од есенските месеци од септември, натаму воведена во смисла да вакциналниот сертификат биде необходен да се влезе на некој масовен настан, кој има настан на затворено, така натаму, меѓутоа да видиме како се одвиваат сега работите. Искрено се надевам колкото со вакцинацијата ќе се зголи. До сега во државата се вакцинирани 430.000 граѓани, од кои 250.000 се со втора доза. Од така наречената критична инфраструктура, вакцинирани се 85% од здравствените работници, а се чекаат и анализите со опфатот на вакцинација на вработените во училиштата и градинките. Нашата проценка е дека до крај на месец јули околу 500.000 луѓе ќе бидат вакцинирани со најмалку една доза и приближно толку и ревакцинирани. И апсолутно сметам дека тоа не е доволно. Посебно имајќи предвид дека се јавуваат нови мутации, еве индускот е со една од тие мутации кои што се многу преносливи. Според министерот, капацитетите за вакцинација се така димензионирани да може да се вакцинираат помеѓу 10 и 15 илјади граѓани кога имаше дадено термини. Во моментов, околу 30% од вакцинираните во изминатите два дена се преку теренската вакцинација.